Две ученички од Средното општинско училиште Љупчо Сантов викендов ќе учествуваат на мега настанот под мотото Ноември месец на науката во организација на Друштвото на биолози, хемичари, физичари, географичари и астрономи, кој ќе се одржи во Скопје. Целта на овој настан е што повеќе ученици од средните и основните училишта да се вклучат во изучувањето на природните науки. Ќе учествуваат две наши ученички, а тоа се Трајкова Љупка и Гушкова Панајота, кои што се заинтересирани да присуствуваат на настанот Ноември месец на науката, со кое што ќе земат активно учество во предавањата и тест натпреварот кој што ќе се одржи во саботата во 10 часот. Ноември месец на науката, кој што има за цел да ги активира сите ученици кои што се заинтересирани за изучување на природните науки, вклучувајќи ја тука физиката, биологијата, хемијата и со тоа што ќе допринесат, нели, за да учениците имаат поголем интерес за овие науки и да се активираат во овие области. Настанот ќе се одржи во просториите на Природно-математичкиот факултет во Скопје Сити Мол, а се состои од едукативни предавања и тест проверки од областа на природните науки.